Жена и афоризам е насловот на новата книга афоризми на Линџе Стојминова, афористичар од Кучани, која што со уште 19 жени афористичари од Македонија и Србија заеднички ја создадоа. Темите на афоризмите кои што се содржани во книгата се различни. Нема тема да не е опфатена. Секоја од овие 20 авторчи кои рецензентот Александар Чотрич ги нарече принцези, имаат по 20 некаде над 400 афоризми содржи самата книга. Интересна е за читање, ја препорачувам на читателите. Вака гледајќи ја корицата, ја секогаш едната буква име символизира на бојата или убавината која жените му ја даваат на овој живот и на овој свет. Има и понежни, има и малку потешки, има и сатира, бидејќи сатирата не е избежен дел од афоризмот, а таа има за задача некој да искритикува или да врати на прав колосе, како веќе настрана. Од нашите истражувања не најдовме во светот да постои книга само од жени афористичарки. Да се не се надеваме, така е. Ова книга е прва и во светот. Карикатурите и смешните биографии за секоја од 20 авторки се изработка на Драгана Пашик, афористичар од Србија, а цртежите внатре се дело на Линџе Стојминова. Стојменова рече дека сите автори на книгата се надеваат дека истата ќе доживее заедничка промоција во Кучани и да можат барем дел од создавачите на книгата да дојдат и заеднички да ја промовираат. Книгата е пишувана на српски јазик, во тек е преводот на македонски и англиски. Инаку, Стојменова во моментов работи на подготовка на уште 3 нови книги, од кои 2 се со афоризми и една поезија, но предност секогаш им дава на афоризмите.